Crna Gora i Cintarot. It doesn't bother you, killing those people? Well, I wouldn't be very good at my job if it did. На најголемата игра на живот и смрт. James, get the girl out. Со Даниел Крег како Бонд и Ева Грин, амиос, кои ќе го одиграат најсмртоносниот рулет. The only question remains. Против најопасниот коцкар. Will you yield? И се подготвени на се, за да ја добијат оваа игра. Во Казино Royale.